Во акциска контрола спроведена вчера на подрачјето на Скопје на технички преглед испратени се 49 автобуси и возила што вршат јавен превоз. Кај нив се констатирани 16 неправилности, од кои кај осум возила бил неисправен уредот за кочење, кај два уредот за управување, а три имале неисправни светлосни сигнални уреди. Едно возило имало неисправни останати уреди, а две возила немале комплетна опрема. Од полицијата информираа дека се поднесени 12 барања за поведување прекршочна постапка. Издадени се 18 прекршочни платни налози, а 14 возила се исклучени од сообраќај. При акциска контрола откриени се и два други прекршоци што ги сториле автобусите и други возила што вршат јавен превоз, како и 12 прекршоци кај останатите учесници во сообраќајот. Акциската контрола била спроведена во период од 8 до 13 часот. ГСП Скопје вчера соопшти дека поради вонреден технички преглед на дел од возилата вклучени во јавниот превоз, имало одредени застои и доцнења на линиите 9, 19, 20 и 22. Јавното сообраќајно претпријатие Скопје пак информира дека нивните автобуси не биле предмет на вчерашната акциска контрола на полицијата, во која 49 автобуси беа испратени на вонреден технички преглед и кај кои се откриени неправилности со кочниците и уредот за управување. Сите возила на ЈСП Скопје се во редовен сообраќај согласно утврдениот линиски превоз. Преглед е вршен на возилата на приватните превозници. Исклучени од сообраќај се неколку нивни возила. Детали од исходот на контролите барајте во Слобода превоз и Мак Експрес, кои заедно со ЈСП Скопје учествуваат во реализирањето на јавниот превоз во Скопје, се наведува во соопштението.